Елеоса фондација започна голема хуманитарна акција под мотото „Подари дел од својата трпеза, нахрани гладен“. Во поголемиот број маркети низ Струмица поставени се корпи во кои граѓаните може да остават прехрамбени продукти, кои потоа ќе бидат доставени до најсиромашните наши сограѓани за престојните божиќни празници. Корпите се со препознатливо лого на Елеоса фондација и под мотото „Подари дел од својата трпеза, нахрани гладен“. Поставени се низ маркетите Стокомак, Суперкит, Супер Тинекс, маркети Црвена ружа, Лаки 2000, маркет Дарко Вељуса и Хоризонт во Турново. Огромна благодарност упатуваме кон нашите партнери, чиј број се зголемува од година во година. Општествено одговорните компании од нашата заедница не ги забораваат луѓето кои страдаат. Така и овој пат маркетите со големо срце отстапија простор за корпите во кои граѓаните може да ги остават донациите во храна, појаснуваат од фондацијата, додавајќи дека целта е оваа хуманитарна акција да не направи сострадални. За жал, бројот на гладни наши браќа и сестри секојдневно расте. Оваа кампања е со цел да ни ги отвори срцата, да сострадуваме и да покажеме дека во нас сѐ уште има љубов и дека не сме го изгубиле човечкото, дека не можеме да бидеме спокојни што некој заспива гладен, дека не ни е сеедно што има дечиња кои поминуваат со еден оброк или без ниеден, велат од Елеуса фондација. Собраната храна ќе биде употребена во подготовка на божиќните пакети кои ќе ги добијат околу 160 фамилии во Струмица и населените места кои гравитираат кон Струмичката православна епархија. Акцијата „Подари дел од својата трпеза, нахрани гладен“ ќе трае до крајот на месецот.